Деновиве во посета на општина Босилово се експерти од областа на хидрологијата од Холандија, со цел да се посетат повеќе места на територијата на општината и да се организираат активности за запознавање на локалното население со процесите на обработка на водата. Една од тие активности беше и денешната посета на пречистителната станица од страна на учениците од осмо и девето одделение од Основното училиште Гоце Делчев од Босилово. Со практична презентација, експертите од Холандија им покажаа како се добива чиста вода, нејзината преработка од и целиот технолошки процес се до чиста вода за пиење. Во општина Босилово пак ги имаме во посета нашите соработници од Холандија. Нели, тоа е еден проект кој е подолгорочен и, меѓу другото, овој пат со него опфативме, значи, неколку активности. Една од тие активности е на децата од школите тука, мислам од осмите и деветите одделенија, да им се покаже практично што значи преработката на водата, како тече технолошкиот процес на преработка на вода во едно мини издание, да кажеме, и за да децата добијат подобра слика, тие експерименти се прават тука на нашата филтер станица, каде има и соодветна лабораторија, и со тоа што холанѓаните го донесоа како нивна пракса, тие од поблиску да се запознаат, нели, како од водата која имаме атмосферска, односно од браната која се собира, со квалитетот што го има таму, нели, со сите нечистоти и како се доаѓа до вода за пиење. Мислам дека тоа е потребно на оваа млада генерација, бидејќи, нели, јас еве понекогаш од искуство со луѓето некако се скептични како може од таква вода, нели, да се дојде до вода за пиење. Еве сега на еден практичен начин, значи, холанѓаните нашле начин, модус како тоа да го презентираат и да кажат дека еве се е вред и Во склоп на оваа посета најавена беше и утрешната презентација во врска со развојот на Моноспитовското блато како богат капацитет и туристички потенцијал кој поседува ова населено место. Презентацијата ќе се изврши во Центарот за алтернативен туризам и креативен развој во Моноспитово.